Во 360 степени на МРТ1 вечерва гостува Гордана Димитриеска Кочовска, министерка за финансии и потпретседателка на ВМРО-ДПМНЕ. Интервјуто доаѓа по објавата дека со Обединетото кралство ќе се склучуваат договор за стратешко партнерство и договор влада со влада. Министерке, тоа што сепак еве се договараме со конкретна држава, тоа има ли ризици од корупција во тој тип на договори? Видете, повторно сега, законот за јавни набавки, јас не можам да зборувам надвор од законот за јавни набавки. Не е точно дека ќе одиме во четири очи, односно дека Министерството за транспорт, бидејќи тоа е, нели, носителот на јавната набавка, не сме ние, ние само го договараме кредитирањето и тука завршува нашето. Меѓутоа, како институција која што, да кажеме, е одговорна за спроведување на законот за јавни набавки, најодговорно можам да кажам дека мора да има повеќе понуди. Повеќе понуди од британски фирми? Од британски. Јасно си е пропишано во законот. Значи, британските фирми ќе се натпреваруваат? Ќе се натпреваруваат. Која ќе дајде најповолна цена.